Денеска се празнува 1 мај, Меѓународниот ден на трудот. Ако некогаш беше синоним за борба за поголеми работнички права, денеска е само слободен празничен ден. Со пиво, скара и добра забава. Вака денес регионот го прослави 1 мај, Денот на трудот. Има разни начини и форми како најдобро да се одбележи првомајскиот пикник. Убаво е времето, секоја година доаѓаме тука. Мислам, претходната година беме на 6-ти и правиме си скара тука, многу убаво. За 1 мај секогаш се собираме вака заедно. Играме одбојка, играме карти. Супер е тука, секоја година доаѓаме со друштво, дружиме се. Денеска се собраме со екипата, со друштвото, правиме скара, забавуваме се. Убаво си минеме мај. Освен празнувањето во природа, во поново време, актуелни се и туристичките дестинации надвор од државата. Токму тоа е причината традиционално, секоја година на овој ден, улиците во Штип да бидат празни. За сите оние кои го заборавиле неговото значење, да потсетиме дека овој ден е посветен на борбата за зачувување и унапредување на правата на работниците. Се празнува во знак на почит кон жртвите на штрајкот што се одржал од 1 до 4 мај 1886 година во Чикаго за воведување 8-часовен работен ден.